На површина од 70.000 метри квадратни ќе се гради мегапаркот Иднина во Штип. Станува збор за проект на општината за кој ќе се издвојат средства од буџетот на општина Штип. Овој парк ќе биде најголем на територија на општината, со најразлични содржини и водена површина од околу 6.000 метри квадратни. Локацијата каде што се протега овој проект е помеѓу населбите 8 Неври и населбата Баби, веднаш до велосипедско-пешачката патека на река Брегалница, практично споена со велосипедско-пешачката патека, имајќи во предвид дека оваа зона се користи од граѓаните за рекреација, за прошетка. Сметам дека оваа површина ќе биде доста користена и ќе најде на позитивни критики заради тоа што моментално е неискористена. Знаете дека градот Штип се водоснабдува од хидросистемот Злетовица и дека имаме резервна варијанта за користење на бунарскиот систем, но еден голем дел од површината на бунарскиот систем сметам дека треба да биде искористена за зелена површина, онака како што предвидува генералниот урбанистички план. Паркот ќе го носи името Парк Иднина, бидејќи самиот изглед со држините и елементите ќе символизираат нешто ново и несекојдневно. Ако се тече според планираното, Јорданов посочи дека треба да започне со изградба кон крајот на оваа година и да биде готов напролет наредната година, кога и ќе може да се користи. Паркот ќе биде основен како Парк Иднина, затоа што самите елементи, самата содржина ќе символизира нешто ново, нешто кое што ќе асоцира на иднината. Како што напоменав, проектот е несекојдневен. Досега во Штип нема таков парк, нема таква содржина и лично мене ќе ми биде задоволство час побрзо да се реализира оваа инвестиција, која што очекувам веќе со одлука на Совет на редната седница да се предвидат финансиски средства и да се влезе во фаза на реализација. Со изградбата на мегапаркот на потегот меѓу населбите 8 Ноември Баби, овој дел од градот ќе биде еден од најатрактивните, посочи Јорданов.